22. Како што рече градоначалникот, извршена е смотра, промоција на нова заштитна опрема, лемената за гасење на пожари на отворен простор. Оваа опрема е добиена и набавена исклучиво од средства на општината. Се надевам ќе продолжиме, како што рече градоначалникот, со тенденција на до екипирање и до опремување на територијално противпожарна единица Туманово. Се со цел да бидеме што подобро подготвени да одговориме на сите предизвици во нашата општина. Задоволни ли сте со останатата опрема со која што располагате, дали на дополнително ниво, возниот парк и слично? За возниот парк, знаете сами дека е наследен, по одминати години е возниот парк, морам да кажам. Добивме минатата година ново теренско возило. Се надевам, ќе продолжиме со тој тек на набавка на нова опрема, нови возила. Но, како што рече градоначалникот, за сето тоа ќе ни треба помош и од државата. Сега за сега имаме функционални возила, времени пожарникари. Се надевам дека ќе бидеме на ниво да одговориме на сите поставени задачи. Однос на минатата лето има ли зголемен или намален број на интервенции? Однос на минатата година има намален број на пожари, благодарение на временските услови. И сега да бидем искрени, пандемијата не одеше малку на рака, бидејќи луѓето беа повеќе дома, не излегува натака. Имаме намалување во тој сегмент.